Уште пред 5 години во студиото на ТВ21 лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски беше прашан дали ќе ја користи придавката Северна и целото уставно име на државата доколку еден ден стане премиер. Неговиот одговор беше никогаш, па и по цена да му го земат мандатот. Вие ме прашувате зошто јас го употребувам името Македонија. Јас ви дадов одговор да и никогаш нема на митинг, на состанок да го употребам со новата придавка. Ако будете премиер, ја вас питам, ако будете премиер, ипак кажам, исто така. Грефли ако кажам дека Македонија свика мојата држава? Не кажам, питање моје е другачие, ваш одговор нека е другачие. Нека ми го земат мандатот. Господин Мицко, значи нечете рече нека ми го земат мандатот, да. Јел хоќете да ми кажете да нечете ни таа да кажете никада Семена Македонија. Кажам многу отворено дека никогаш нема да кажам придавката на новото име. Никогаш, нека ми го земат мандатот. Но откако стана премиер, реториката е поинаква. Вели за клетвата ќе ја даде со придавката Северна, која ќе ја користи и при службените патувања во странство и средбите со странските представници. Деловникот за работа на парламентот е променет, а во самиот деловник за работа е содржана за клетвата, се разбира дека ќе го кажем уставното име на државата. Не гледам друг начин како да се каже таа заклетва, за да не биде понатаму главна тема. Она за што него промени ставот во однос на изјавите од пред 5 години е дека дома во јавните настапи, интервјуата, изјавите за медиумите ќе користи само Македонија. Амбасадорката на САД во Македонија Анджела Агелер ја поздрави одлуката на Мицковски, а вели дека очекува и сите министри да го следат неговиот пример. I will say that it was a disappointment to leadership in Washington when the president chose not to use the constitutional name of this country during her swearing in. And frankly, for the incoming prime minister and his ministers to do so is something that we applaud. Но ваквите најави не ги поздрави премиерот на Грција Мицотакис. Тој вели дека договорот од Преспа донел членство на Северна Македонија во НАТО, а почитувањето на договорот е услов на патот кон Европската Унија, па тој очекува од новата влада да го користи целото уставно име за надворешна, но и внатрешна употреба.